i na solzeni oči. Dođaš ti ko vetro tih vo mojte noći. Za prv pat te gledam, nesrećna mila, kako li bol gdje stopi tvoj te poletni krila. Ti moje to cveće, nego primaš veće, begaš od sve što bilo del na tvojom cvet. Ti plačeš i goriš za razvel, baš boriš da mi nubaš ti. A imaš li sila da razmisliš mila što često biš ti. Ne ostavaš mene za druga te zeme, ne te davam cvetu moj. Kaži mi, kaži da postoji drug, moj život za tvoj. Ti plačeš i goriš, za razvel baš boriš, za miru baš ti. A imaš li sila da razmisliš mila što često biš ti. Ne ostavaš mene za druga te zeme, ne te davam cvetu moj. Kaži mi, kaži da li postoji drug po životu tvoj. Da vi čestitam na site vas i na site građani i građanki na Makedonija, suverena, slobodna i samostojna Makedonija. Ова беа зборовите на нашиот прв председател на државата, покојниот Киро Глигоров, на 8 септември, далечната 91 година, кога ни ја честиташе на сите нас независноста на државата. На овој ден пред 30 години, граѓаните на референдум одлучија за осамостојување и за формирање на самостојна и суверена Македонија. На истиот тој ден председателот Глигоров изјави: организиравме демократска држава врз основа на слободни избори, правна држава и цивилно општество. И покрај тоа се трудиме да ги создадеме сите услови за мирен, меќунационален соживот во Македонија. Денес, 30 години потоа, овие зборови на Глигоров имаат многу големо значење. Дали научивме од нашите грешки и дали ги повторуваме? Дали научивме што е демократија или се уште учиме? Во тие 30 години имавме подеми и падови, успеси и блокади, конфликти. Тешки години поминаа и тешки години помина оваа земја и се уште ги живее годините на неизвестност. Носење на мудри одлуки и почитување на различно мислење е нешто што председателот Глигоров го имаше како основа во своето лидерство. Не научивме да ги применуваме сега во политиките. Оваа земја мора да ги почитува различностите, слободата на изразување и демократското право за определување. Без тоа нема држава. Оваа 30 годишнина ни дава за право да кажеме дека немаме друга опција од она да ја направиме оваа држава пристојно место за живење. Немаме друга опција освен да го решиме целосно криминалот и корупцијата кое што секојдневно не гаси. Немаме друга опција, освен да дадеме се од себе за демократски амбиент во оваа држава, да се почитува различното и туѓото мислење. Ние немаме време за чекање, немаме време за повторни грешки, затоа што народот е уморен од битки кои немаат победа, туку имаат продолженија на состојбата и на беспомошноста. Јас на 8 септември, заедно со генерацијата луѓе, имав 16 години. И за мене тој чин беше можност да се развивам
во една независна држава Македонија. Има фелани желба да ги менувам работите, да бидам дел од сонот за независна држава. Но сега, ако прашате некој 16-годишен, каков сон има тој, првиот одговор е да си оди од државата. Поразително за нас. Каков пораз е тоа за секој родител да си го гледа собственото дете, како сака да му замине од родното место. Ние имаме обврска кон младите генерации, да ги смениме работите на подобро, а не да оставаме на нив големо бреме за кој не се должни да го носат. Ова е време на големи одлуки. Ова е време кога не треба да седиме на страна и мора да се бориме за подобар живот за сите. Ова е време на борба со искривени вредности. Ова е време кога народот мора да се ја врати надежта што ја изгуби. Мора да покажеме дека секогаш може подобро и поинаку. Да покажеме дека имаме храброст да ги промениме работите и по 10 години кога ќе погледнеме назад да се гордееме. Јас се гордеам со мојот град. Се гордеам со мои Кумановчани. Револуционерно Куманово е пример за тоа како е да се живее во мултиетничка содржина. Куманово е град кој ги почитува сите граѓани и им дава еднакви можности на сите за развој. Куманово е град на македонци, албанци, срби, турци, роми, бошњаци и сите Кумановчани кои што живеат во него и кои негуваат меѓусебна грижа, почит и разбирање. Куманово е град на демократски вредности, каде се почитува и вреднува секое различно мислење. Град на солидарност и хуманост, град на борба и град каде пукна првата пушка. За тоа се бореа нашите предци, за тоа ќе продолжиме да се бориме и ние. Наше Куманово е град каде изминатите години се вложуваше многу да се смени сликата на подобро. Покажавме дека со чесен пристап може да се направи тоа. Ветувам дека и во следниот период ќе продолжиме да инвестираме за тоа што Кумановчани заслужуваат да живеат во еден модерен и европски град. Би сакал од овде да упатам огромна благодарност на сите досегашни председатели на нашата држава, на неколкуте досегашни владини состави, како и до сите членови и пратеници во Собранието на Републиката, кои овие 30 години служија и се уште и служат на нашата држава. Нека ние чести денот на независноста, да ја чуваме и унапредуваме оваа наша заедничка држава. Таа чека на нас за подобро и поубаво Куманово и за просперитетна наша Македонија. Ви благодарам. Анте Поповски, Македонија. Стиснете ги тревките, неа ќе исцедите. Наслонете се врз каменот, името ќе го чуете. Симнете се во рекине, дното со неа ќе ве почисти. Легните да починете, и ноќта со неа ќе ве покрие. На овој даб името ќе ти го напишам. Дождовите да го симнат, жедните в земја да ги напоиш. На оваа нива грудка од тебе ќе посеам. Класатка да никне, со неа внучињата да ни ги храниш. На овој рид ќе те оставам, и кога ќе заминам, пак да те гледам, голема.